Помилуј и запази не со Твојата благодат, Господи, помилуј. Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, истури малку, преблагословена славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија со сите свети, сами себе, еден за друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме Тебе, Господи. Господи Исусе Христе, единороден Сине, кој си во прегратките на Отца, вистински Боже, изворо на животот и бесмртноста, светлина од светлината, кој си дошол во светот да го просветиш, озари ја нашата милост со Твојот Свет Дух и прими не нас кои Ти принесуваме слава и благодарност за Твоите чудни и големи дела што во последните векови си ги пројавил преку Твојата спасителна промисла, облекувајќи се во нашата немоќна и понижна природа и слезе во човечки изглед, Цару на сите, и уште Ти си примил да бидеш крстен од човечка рака, па осветувајќи ја безгрешен водата, да ни отвориш пат кон препородба со вода и дух и да не упатиш кон првобитната слобода. Празнувајќи го споменот на оваа божествена тајна, Ти се молиме, Човеколюбче, пороси не нас, Твоите недостојни раби, според Твоето божествено ветување со чиста вода, дар на Твоето милосрдие, па прозбата што ние грешните ја направивме над оваа вода да биде по Твојата благост благопријатна и Твојот благослов на неа да ни се дарува нам и на сите Твои верни луѓе за слава на Твоето свето име, на кое се поклонуваме, зашто Ти прилега секаква слава, чест и поклонение, со беспочетниот Твој Отец, пресветиот, благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, и ни еден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, и ни еден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела, и ни еден збор не е доволен за воспевање на Твоите чудеса, зашто Ти доброволно си се привел од ништо во битие, со Твојата сила ги држиш тварите и со Твојата промисла го управуваш светот. Ти си го создал светот од четири стихии и кругот на годината си го овенчал со четири времиња, од Тебе трепат сите духовни сили. Тебе те воспева сонцето, Тебе те слави месечината, при Тебе се звездите, Тебе те слуша светлината, од Тебе треперат бездните. Ти си го оградил морето со песок и си го излеал воздухот за дишење. Тебе ти служат ангелските сили, архангелите, од ангелските чинови ти се клањаат многооките херувими, шестокрилните серафими, стоејќи околу Тебе и облетувајќи со страв Твојата пристрасна слава. И си го покриваат лицето. Ти си Бог неопишан, беспочетен и неискажан, си дошол на земјата, си примил лик на слуга и човечко подобие, зашто поради милосрдието на Твојата милост, Владико, не претрпе да го гледаш човечкиот род измачуван од ѓаволот, но си дошол и си не спасил. Ја исповедаме благодатта, ја проповедаме милоста, не ги криеме добрососедствата. Ти си ја ослободил природата на нашиот род, си ја осветил утробата на Света Дева за Твоето раѓање. Целата твар ти пее Тебе кој си се јавил, зашто Ти си нашиот Бог и се јави на земјата и си поживеел со луѓето. Ти си ги осветил јорданските води, испраќајќи го од небото Твојот Свет Дух и уништувајќи ги главите на таму вгнездените змеи. Сам Ти, Човеколюбче, Цару, дојди и сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода. Сам Ти, Човеколюбче, Цару, дојди и сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода. Сам Ти, Човеколюбче, Цару, дојди сега со слегувањето на Твојот Свет Дух и освети ја оваа вода и дај благодат на избавување и благословување Јорданово. Направи ја извор на чистота, дар за осветување, за ослободување од гревовите, за исцеление од болките, да биде убиствена за бесовите, непристапна за противничките сили, исполнета со ангелска сила. Па сите кои црпат и се причествуваат од неа да ја имаат за очистување на душите и телата, за исцеление од болки, за осветување на домовите и за секаква особена полза. Зашто Ти си Бог наш, кој со вода и дух си ја обновил изветвената од грев нашата природа. Ти си нашиот Бог, кој со вода го потопи гревот за времето на Ное. Ти си нашиот Бог, кој преку Мојсија го приведе еврејскиот народ низ морето и го ослободи од фараоновото ропство. Ти си нашиот Бог, кој го раскрши каменот во пустињата и потекоа води и потоците се наводнија и ги насити Твоите жедни луѓе. Сам и сега, Владико, Освети ја оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам и сега, Владико, свети ја оваа вода со Твојот Свет Дух. Сам сега, Владико, свети ја оваа вода со Твојот Свет Дух и дај им на сите што се допираат до неа или се мијат од неа осветување, здравје, очистување и благословување. Спаси ги, Господи, помилуј сите благочестиви христијани кои овде присуствуваат и се молат мир на сите. Вашите глави приклонете ги пред Господа. Наклони го, Господи, Твоето уво и послушај не. Ти кој си благоволил да се крстиш во Јордан и да ги благословиш водите, благослови не сите нас, што со наведнати глави означуваме слика на покорност и удостојне преку учествувањето од оваа вода да се исполниме со Твоето осветување и тоа да ни биде, Господи, за здравје на душата и телото, зашто Ти си нашето осветување и Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во Јордане крстајучуся на Тебе, Господи, Трогическое явися на поклонение, родителен поглас, свидетелство ваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именујај, и Дух во вид Его видиње, извествовано ваше словесе утверждение, явлејся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во Јордане крштајушуся на Тебе, Господи, Троическое явился поклонение, родителе поглас, свидетелство ваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именујај, и Дух во вид Его видиње, извество ваше словесе утверждение, явлејся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во Јордане крштајушуся на Тебе, Господи, Трогическое явился на поклонение. Шулески! Родителе поглас, свидетелство ваше, возлюбленаго Тя Сина именујај, и Дух во вид Его видиње, извество ваше словесе утверждение, явлејся, Христе Боже. Покажи ги некој. Да му честитаме на синот од Косте Шулевски. Ајде, еден аплауз. Ајде, представи се. Представи се. Чекај. Јас сум. Јас сум Александар Шулевски. За многу години, Денов. Здрав и жив. Браво, дете. Браво. Ела едно ланче сега. Ајде, нека тие се. Нека дојде тука, нека се качи со нас. Ама јас не гледам ништо. Да? Добро. Ела, качи се на бродот, сега малце да позборуваме. Ајде. Коста, ела на бродот да се сликаме. Еве, и ова ќе си го земиш после. Па јас ќе ти го дам ова. Јас ќе ти го дам на татко. Пошто треба ти да Ај, за многу години да е, господзоре. Ај, за учапите, кај си? За многу години. Македонци на Македонската православна црква епархија Браво. Перт и Западна Австралија. Добре дојдовте на Богојавление 2016 година, да сте здрави и живи. Еве, по извршениот чин, браќа и сестри, уште еднаш, како што рековме и во црквата, нека ни е честит овој празник од осветената вода што ќе ја однесите во вашите домови, од нејзиното попрскување во вашите домови да биде за здравје, напредок, успех во се во нашиот живот и да му посакаме успех на домаќинот што го имаше крстот минатата година, на овогодишниот, на оние кои минатата година го имаа крстот, еве и на годинашниот добитник кој успеа да дојде најбргу до Светиот крст, нека му е честито и од Бога благословено и на сите вам на помош и за многу години. Ќе го бидеш За многу години. Ви благодариме, прото Васко, уште еднаш за многу години нека е празникот. Ова година, почитувани верници, добитник е нашиот сограѓанин од фамилијата Шулевски, името и презимето. Александар Шулевски. Александар, да си здрав и жив, кажи ни каква е возбудата за оваа 2016 година и што го држиш во рацете Светиот крст од водите на реката Јордан или реката Сван. Поздрави сите. Поздрав до сите, фала ви многу. Се осеќам многу убаво. Се осеќам многу убаво, малце ладно, ама Значи, го држам крстот и топол сум. Го држам крстов и топол сум. За многу години, поздрав до сите. Браво, браво. Еве, да е здрав и жив, малце возбуден, значи да сте здрави, живи сите, уште еднаш, почитувани верници. Фамилијата Шулевски оваа година е среќна како и сите вас. Ви благодариме уште еднаш за вашето присуство и се надевам дека ќе се видиме на Богојавление на реката Сван 2017 година. Уште еднаш нека ни е за многу години денешниот празник. Така, со примени со начин. Нема потреба. Ти како? Како сакаш, како сакаш. Исто ти дај ме џакетот.